Ние се надеваме дека до крајот на оваа година протоколот за полноправно членство во НАТО, што минатата недела свечено беше потпишан во Брисел од страна на 29 амбасадори на државите членки, ќе биде ратификуван во сите 29 национални парламенти, а со тоа да станеме 30-та полноправна членка со сите свои права и обврски што ги има секоја членка на НАТО. И како што неодамна во Скопје ми навести вашиот министер за одбрана, господинот Карл Ерјавец, дека Словенија многу брзо ќе го ратификува протоколот. Тоа денеска и се случи. Ние од срце ви благодариме. Навистина, сакам искрено да ви се заблагодарам во име на Собранието на Република Македонија и во име на граѓаните на Република Македонија. Со ова, Словенија како држава и словеначкиот народ уште еднаш го потврдија пријателскиот, но во исто време и принципиелниот однос кон Република Македонија и кон нејзините граѓани.